36-годишната виничанка Жаклина Ангелова е жената која синоќа загина во сообраќајната несреќа што се случи на патот Штип-Велес во близина на Сарамзалино. Несреќата се случила кога возачот, 38-годишник од Кочани, се превртел со возилото марка Хјундај, а жената починала на самото место. На критичното место, движејќи се во насока од Штип кон Велес, кај што се врши реконструкција на патот, од засега непознати причини дошло до излетување од патот и превртување. Ова е втора жртва на автопатот во изградба, откако пред три месеци во близина на Кадрифаково, во судир на три возила, таму загина и штипјанец. Оваа делница секогаш била несигурна за возење, но сега, откако таму се работи, возењето е исклучително тешко. Патот е премногу тесен, нема 5 метра ширина, има дупки од 2 до 3 метра висина, што не се обележани и не се заградени. Значи, луѓе што не патуваат редовно, многу лесно може да има сообраќајка. Кај нас многу диво се возе, нема, не пазат, не прават и може да дојде до незгоди, тешки незгоди може да дојде. Како точно се случила несреќата, утврдува полицијата, а по наредба на истражен судија, телото на виничанката е предадено на обдукција. Модерни патишта да.